Ортопед од Америка денес одржа предавање пред студентите од Медицинскиот факултет во Штип. Infections and knee replacements and hip replacements. So I'm going to give a little bit of that. Моето предавање се однесува на инфекциите кои можат да настанат при користење на артропластиката во ортопедијата. Поинаку кажано, ќе ги учам студентите како да прават добри ортопедски операции. You know how to do a good history and a good physical exam. So that's what I'm going to teach them today. Доктор Ленц веќе извесен период е во Македонија и според него овдешната ортопедија, кога во прашање е подготвеноста на лекарите, по ништо не заостанува од светската. Well, first of all, I'm very impressed by the Импресиониран сум од знаењето, вештините и искуството на овдешните ортопеди. Разликата меѓу Македонија и САД е што ние користиме многу опрема, односно протетички средства кои се неопходни во ортопедијата. Car if he doesn't have the right tools, okay? Американските искуства се исклучително значајни за младите кадри од Штипскиот универзитет, кои доправа треба да го одат патот за профилирање во добри лекари. Ова за нас студентите би значило многу, значи во позитивна конотација, поради тоа што се надевам искрено дека многу од нас можат да се здобијат со големи знаења од областа на ортопедијата денес и да го зголемат нивното знаење целокупно кое што го имаат од областа на ортопедијата. Денешното предавање е во рамките на македонско-американската соработка во делот на размена на лекари и искуства со лекари од најреномирани здравствени институции од САД.